Подобрување на подготвеноста за суша со вршење на проценка на ризикот и создавање на систем за рано предупредување, со што ќе се помогне во намалувањето на нејзиното влијание, е цел на проектот Центар за управување со суша за Југоисточна Европа, резултатите и перспективите, организирани од Управата на хидрометеоролошки работи. На семинарот учествуваа заинтересирани корисници на услугите кои беа запознаени со мониторингот на сушата во Република Македонија, воспоставување на систем за наводнување, ранливост на сушата во Република Македонија, мониторинг на сушата во Република Унгарија, резултати од регионот и идни перспективи на Центарот за управување со суша на Југоисточна Европа. Проектот е финансиран од Транснационалната програма на Европската Унија и Владата на Република Македонија. Инаку, проектот се изведува преку шест работни пакети со посебни активности, и тоа транснационален менаџмент и координација, комуникација и дисеминација, климатологија и мониторинг на сушата, мапирање, просторни податоци, проценка на ризикот од суша, обуки за подигнување на капацитетите, формирање на перманентен центар за суша за Југоисточна Европа. Дел од целите кои треба да ги извршува идниот центар се да ги промовира и зајакне техничките и научните капацитети за подготвеноста, мониторингот и менаџментот на сушата за земјите учеснички, да служи како оперативен центар на Југоисточна Европа, да изготвува продукти за мониторинг и прогноза на сушата и навремено да ги достави до релевантните институции, активно да соработува со меѓународно истражувачки центри и да обезбеди целосно учество на земјите од Југоисточна Европа во нив и нивните програми, да ги собира, обработува, анализира, интерпретира, процени и валидизира релевантните податоци при појавата на суша, вклучувајќи ја и заедничката методологија, да формира ризик фактори врз база на анализи и модели како би обезбедил навремена прогноза за сушата.